Универзитетски спортски комплекс Јордан Милко, заедно со салата која што одамна веќе е во функција, денеска се комплетира со уште еден повеќе наменски терен за мал фудбал, ракомет, одбојка, кошарка, кој што ќе биде пуштен официјално од страна на Универзитетот Гоце Делчев заедно со гостите од Министерството за образование. Заменикот министер за образование Спиро Ристојски ќе биде на ова свечено отворање. Со ова Универзитетот Гоце Делчев добива на некој начин еден комплекс кој што ќе биде во функција на студентите и на сите оние кои што ќе сакаат да ги реализираат своите спортски афинитети. Денес на мое лично задоволство, заедно со ректорот и управата на Универзитетот Гоце Делчев, дојдов да го посетам новото игралиште кое што е комплетна инвестиција на Универзитетот Гоце Делчев. Станува збор за инвестиција од 200.000 евра собствени средства на универзитетот. Навистина активност за поздравување, посебно за тоа што е во рамки на веќе постојната спортска сала Јордан Мјалков која што ја користи Универзитетот Гоце Делчев. Ова навистина ќе придонесе за развојот на спортот и спортските активности во рамки на универзитетот, но и на воопшто на градот Штип, посебно на овој дел од градот Штип во кој што гравитира голем број население, врз основа на она што го имам како информација од разговорите со ректорот, покрај за потребите на универзитетот, овој спортски комплекс ќе се користи и од страна на населението, што навистина придонесува за потврда на целокупната обштествена активност и одговорност која што ја има универзитетот и неговото комплетно значение за целосниот развој на градот Штип. Чувани медиуми, како што гледате, ова е еден прекрасен објект кој денеска го отвараме за потребите на студентите на УГД, а во секој случај за потребите на граѓаните кои се во овој дел на градот на Штип. Ние како универзитет имаме темелно определа во делот на спортот, дека е важна предпоставка во делот на развојот на младите и во таа насока вложуваме премногу во делот на развојот на спорт на универзитетот. Реков, со таа цел го изградивме ова игралиште во рамките на салата Јордан Мјалков, че следат изгрба уште на неколку спортски содржини тука во горниот дел на салата, така да ќе го заокружиме овој центар во потполност, во поглед и во насока на тоа да студентите имаат добри места каде што може да добавуваат своите спортски активности, рекреација, реков во секој случај и граѓаните на овој дел на Штип. Мислам дека е прав потек со тоа што Универзитетот го отвори овој спортски центар. Сите клубови кои се во рамките на Универзитетот настапуваат под името УГД студенти, тие така како такви ќе продолжат и понатаму. Професионалните делови на спортот во градот Штип, Универзитетот не може да ги артикулира бидејќи тие се во друга сфера на артикулација на спортот. Реков, сето она што е во делот на студентите и во делот на студентската активност, Универзитетот ќе ги поддржи понатаму.